Силен оган од дрва, квалитетен камен варовник и печка иззидана по теркот на Турците, кои некогаш живееле во делчевското село Ѕвегор, е формулата на стариот варџија Пане, кој единствен во регионот го чува занаетот и произведува квалитетна вар за варосување, но и за лекување. Па нашата вар е најквалитетна во Источна Македонија, пошто нашата вар е многу квалитетен камен. И се пече, нашата вар се пече некаде околу 72 сата. Три ноќи и три дена. На 1900 степена се пече температура. На 1900 степена температура се пече и правиме варта квалитетна, молерите што се у Делчево, сите се кај мене. Сите доаѓаат постојано кај мене, ало, телефонски само, буре там, буре две, буре три, и ја продавам по 30 тона годината вар. Да, ти си конкурент. Сите ми вика, Пане, твојата вар, вика, незаменлива, појака од поликолоро. За производство на 10 тони вар на Пане му требаат 30 кубика дрва. 1 тон вар, 3 кубика дрва. Ако е 15 тона вар, треба 40 кубика дрва. На секој тон вар, 3 кубика дрва. Помножено 1 према 3. И работиме работата и... А камења? Камења некаде околу 10 приколици. По 2 кубика, 20 кубика. И како ги разликуваш камењата кои се убави, кои не? Познаваме ги ние. Ние сме од време сме на таа работа и работата ја знаеме, експерти сме за таа работа. Варта произведена од варницата на Пане се бара и за лек. Па баба Рада кажа на телевизијата дека половин кило вар, 5 кила вода и лечат се, излечили се многу свет. И кај мен нон-стоп се јавија свето. Од Скопје, од Каменица, од секаде. Са пред неколку дена само се јавија. И са ќе им кажем на свето, нека доаѓаат да си земат. Не е проблемо, имаме ја варта, ја пакувам у најломе, тие работи да се не раствори, иначе се раствара. За кратко време може да се раствори, а ја пакувам у најломе, може да поседи година, две, три и свето ќе го обезбедиме сите. Откако варта ќе се испечи, Пане ја носи дома и ја гаси во специјално направени базени во дворот. Килограм вар се продава од 10 до 15 денари, додека варта за лек е 50 денари по килограм. Занаетот носи дополнителен приход на ова семејство, кое остана единствено во селото, каде некогаш имало и десетина варџии.